Многу се зборува нормално во еден ден ваков, не можеме сите теми да ги опфатиме, меѓутоа уште еднаш ќе напоменем и наша, моја порака, главна порака е: Иттекуллах хајтума кунтум. Плашете се од Аллах. Имајте го на ум Аллах, каде да сте. И во темнина и во белина. Признавајте го Аллах и во богатство, во сиромаштија. Поправете го вашиот однос со Аллах, Аллах ќе ви го поправи вашиот однос со ваша фамилија. Поправете го вашиот ахирет, Аллах ќе ви поправи вашиот дуњалук. Бидете ибадуллах ихвана, како што рекол пајгамбар саллаллаху алејхи ве селлем, во хадис Муслим, од Ебу Хурейре, рече пајгамбар саллаллаху алејхи ве селлем: Ел муъмин лил муъмин кел бунјан, верник кон другиот верник е како градба, како тули една на друга. Ва шаббака бејне усбајх, и ги стави рацете вака. Шаббака значи ова рака, прстиве ги внесе вака. Така бидете. Само така ќе успеете. А вели Шейхул Ислам Ибн Тејмие, ова рака колку и да е способна, јака, меѓутоа кога дека падне нешто гнасотија, ова рака сама не може да се мие. Ова десна рака ја мие левата. А десната ја мие на левата, левата на десната. Па бидете еден со друг, не се давајте. Чувајте го вашето братство, вашиот ислам на овие простори, чувајте ги вашите фамилии. Немој да дозволите да ви залутаат, бидејќи нема ништо повредно од фамилија. Нема поскапоцено ништо од да имаш ајлија, деца и фамилија. Не ги заборавајте вашите краишта, вашите места од каде што доаѓате, бидејќи таму се гробовите на вашите фамилии, на вашите старци, на вашите блиски роднина. Чувајте ја вашата врска и со вашите фамилии. Ја го молам Аллах Азза ве Џелле, оваа вечер да биде сведок за нас на судниот ден, не сведок против нас. Го молам Аллах Азза ве Џелле, ова што го направивте, од сајгија, од чест кон мене, Аллах да ве сајдиса, Аллах да ве внесе во Џеннетул Фирдос, во највисоко место во Џеннет, во друштво со Расулуллах саллаллаху алејхи ве селлем. Аллах да ви ги чува вашите фамилии и да ве чува од секое искушение кое не можете да го поднесете. Живејте и умрите како муслимани. Бидете карактерни, морални, презентери, свесни за одговорноста. На оваа дуња ние сите сме кратко. И овој сок, ако ова вода, ова вода, драги браќа. Читај, доле пишува рок на вода, траење 6 месеци. И ние имаме краток рок на живење. Сок да купиш, што да купиш, има рок. И ние имаме рок на оваа дуња. Оставете трага, оставете белег, направете дела кои после вашата смрт ќе сведочат за вас.